Е, не ќе се зафркаваме со тегла мед. Леле, човече, ме отече. Чекај, чекај да видам. Кој е овој сега? Ало? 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 Да, јас сум. Благица. Не Благица Павловска. Која ти треба тебе? Благица студентски прашања. Таа сум, баце. Ама ѕвониш после работно време. Кој ти го даде бројот? Овој ми е приватен. Како? Панче професорот. Чекај малце, извини. Панче професорот, брат. Абе, тој нели е у затвор, бе, за пипкање студентки, бе? Абе, не ме заебава, им бараше на сите студентки, ако не му даат, им бараше 100 евра уплико. Абе, не е нормален. 100 евра, бе, у тоа време, знаеш шо беа 100 евра, бе, цела недела можеше да јадеш. Сега 100 евра, еден ден кафана, ама не му ги давам, бе, перверзњак еден. Чекај овој да видам. Ало? И викаш Панче ти го даде мојот број, а? Му текнало на мене, а? Ај, кажи шо ти треба тебе. А диплома за завршен факултет. Шо не ти се учеше на времето? Ако бе, браво бе, честито, честито. Те назначиле за директор. Ако, браво, браво. Од која партија? Не, да, глупости прашувам, не. Мора да е владеачка, мислам, сигурно нема од опозициска да те стават. Ама се си бива, баце, се си бива, знаеш како идат кај нас. Ќе си платиш, се си има цена. Затоа ние имаме комплет услуга за идни политичари, баце. И за други граѓани. Диплома за основно, за средно, за факултет, за англиски, за магистерски, за докторат, за шо сакаш, баце, за шо сакаш. Еве, на пример, за една партија шо им имам средено дипломи, абе имаат кадар НАСА да ја водат, баце. Толку се стручни. Мислам, не се стручни, не дај Боже, ракетана да ја возат, тема да падне насред Пентагон. Ама, баце, формално се покриени. Ај сега кажи ти за шо ти треба тебе диплома. За психијатар. Опа, баце, о, те назначиле за директор. Абе, баце, 20 години како продавам лажни дипломи, вакво барање за психијатар не сум имала, да ти кажам право. А, абе, те стаиле директор на Бардовци. Еј, секако, па така де, така. Така треба да си стручен. Така, бе, баце, така. Хај, баце, на ова мито и корупција у државава, сите сме луди. Ама нема кој да не прегледа, баце. Како? Колку пари ќе те чини? Абе, обично дипломата за факултет се движи од 3000 до 5000 евра негде. На пример, за правник ти е најевтина, тоа ти е 3000, зашо знаеш дека студиите ни се од 0% доверба. За доктор обичен ти е 4000, зашо и таму имаме недоучени многу. За градежен инженер, на пример, таму тоа е 5000, пошто знаеш дека многу се цени кај градоначалнициве. Ама за психијатар, знаеш како е? Знаеш како е, бе? Ќе си купиш диплома и една работа ти е сигурна. И да ти ја земат дипломата. И да отидеш у затвор, а до сега никој нема отидено у затвор, баце, за лажна диплома. Знаењето ќе ти остане. Плюс сега директорските плати ти се околу 2000 евра. Значи, со две плати ја вадиш дипломата. Мислам, твојата со пет плати, баце, ќе ја извадиш. Твојата ќе биде 10.000 евра, баце. 10, не викај, 10.000 евра. Ало? Се смири ли? Абе, баце, шо ти е? Абе, нема, да, бе, абе, се ќе си добиеш, бе. 10.000 евра. Потпишана од деканот, заведена у сите книги и во МОН, валидна. Да бидеш на чело со сите ненормални у државава. Мислам, да го водиш Бардовци да добива. Мислам, како да ти кажам, баце, по избориве многумина ќе се прават луди за митото и корупцијата што ги направиле, па ќе им треба некој да им потпише дека се луди, бе, баце. А еден потпис дека некој е луд и дека не треба да иде у затвор, ќе чини, баце. А кој ќе потпишува? Ти. А тебе кој треба ти даде пемпеле да потпишуваш? Ја, Благица студентски прашање. Така е, бе, баце, така. Е, па 10.000 евра и дипломче за психијатар. Така е, бе, баце, така е, така е. Податоци пушти ми на Вибер и утре околу 12 можеш да дојдеш да си ја земеш. Парите ќе ги однесеш кај Девет браќа у менувачница, со назнака за Благица. Девет браќа. Да. Ај, со среќа нека ти е директорувањето, баце. Ајде, и шо поише будали, толку поарно. Ај, ај. А, се ненормални, бе.